Продолжува долгогодишната традиција тетовци прославата на Бадник да ја започнат во манастирот Свети Георгиј Победоносец во Мала Речица. Се одржа света божествена архиерејска литургија со која чиноначалствуваше митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, а беа прережани и кумските колачи. Паричките во кумските колачи ги одредија новите кумови кои посакаа мир, здравје и среќа за сите. Многу ми е драго што ми спадна ова паричка и мене. Нешто Господ ме тераше денеска да дојдам, да присуствувам и осеќав дека, еве, и ја ќе бидам дел од ова веселба наша и за многу години. Да живее Македонија! Тука со традиција со татко ми, уште како мал сум одел и тоа ми остави како еден впечаток и продолжувам тука да идам секоја година. Среќен сум што сум кум и имав голема желба да бидам кум. Среќен празник на сите, среќна Нова и Христос се роди. Според некои повозрасни тетовци, традицијата со ваква прослава на Бадник во Тетово започнала пред многу години токму овде. Прославувањето е обновено пред 6-7 години со обновата на манастирскиот комплекс. Од името на црковниот одбор на манастирот Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец, сакам најпрвин да го честитам Бадник, предвесникот на Христовото раѓање. Традиционално тука во манастирот се организира прослава по повод Бадник. Тука доаѓаат верници од целиот град и пошироко. И оваа година, и покрај зимското време и многу снег, голем број на верници се охрабрија и дојдоа да присуствуваат на празникот, каде што беше чинот на осветување на вода и на Бадниковото гранче. Ниските температури и снегот не ги спречија верниците и оваа година во голем број да присуствуваат на Бадниковата литургија во манастирот Свети Георгиј Победоносец во Мала Речица.